Струмички комуналец го раскина договорот за собирање на сметот со приватната компанија Дасмак. Градоначалникот Јаневски рече дека договорот е спогодбено раскинат и нема да има никакви последици по јавното претпријатие. Сметам, и порано сметав, и сега сметам дека оваа реакција вроди со плод, се со цел ваквите одлуки кои што ги интересираат нашите сограѓани и кои што се од голема важност од нашите граѓани, дека треба да се одвиваат потранспарентно, со поширока дебата, со поиздржани решења и сигурен сум дека такви решења секако постојат. Јас и понатаму ќе се заложувам одлуките на општина Струмица да бидат максимално транспарентни. Јавноста реагираше за договорот што го склучи комуналното претпријатие со приватна компанија во висина од 1 милион и 200 илјади евра за собирање на општинскиот смет. Од комуналец рекоа дека обемот на работа им е зголемен откако се собира сметот и од населените места, а механизацијата е застарена и постојано некое возило е дефект. Од опозициската ВМРО-ДПМНЕ пак предлагаа наместо да се плаќа за собирање на ѓубрето, да се купат нови возила.